Во срцето на Балканот се наоѓа земја богата со историја, култура и потенцијал. Иднината почнува дома. Претставуваме 32 изворени личности, симболизирајќи ги 32-те години независност. Визионери, креатори, двигатели на идните промени. Придружете ни се додека ги истражуваме нивните успеси, идеи и предизвици, да насликаме слика на нација во подем. Сашка Кузманова, долгогодишен хуманитарец од Кавадарци, прва личност во Македонија која што изработува перики од природно влакно во Република Македонија и истите ги подарува на онколошките пациенти. Главниот мотив и поттик кој што овозможуваат максимално да се посветам на оваа работа е финалниот готов производ кој што јас го изработувам, односно периката. Кога ќе ја ставам таа перика на главата на онколошките пациенти и тие кога ќе се погледнат во огледало, се гледаат себе си повторно со коса, таа насмевка мене ми дава мотив и поттик, сила дека треба да продолжам повторно понатака и се повеќе и повеќе да вложам во оваа работа за да можам да допринесам до повеќе насмевки кај онколошките пациенти. Секој ден е исполнет со нови предизвици, дали приватно, дали службено, секојдневно, значи секој жив човек се соочува со нови предизвици. Кај мене предизвиците се нормална работа. Соочувањето со онколошките пациенти, нивната историја, нивната патека за живот кажуваат многу дека секојдневно се соочувам со тие предизвици, но макотрпното работење, силата ми дава и трпението ми даваат мотив дека можам јас беспрекорно да го работам тоа и да ги поминам сите предизвици. Секоја работа, значи, си има своја тежина, но тоа што го работиме, а доколку го сакаме, може, значи, да се избориме и да застанеме на врвот. Македонија е одлично место за живеење и се додека им се даде еднакво право и еднакви можности на сите млади и сите млади би се вратиле и би вложувале тука во Македонија, Македонија ќе биде идеално место за живеење за сите. На младите во Македонија би им порачала да бидат своји, да бидат оригинални и трпеливи. Скала по скала, значи, се постигнува и се стигнува до врвот. Секој убав збор, секоја подадена рака, секоја, макар дел од насмевка, некому ќе му го разубави денот, некому ќе му помогнеме со таа подадена рака и верувајте дека на крајот секој труд се исплаќа. Верувајте во себе, бидете своји, бидете оригинални, бидете истрајни. Македонија е мало парче земја, каде што живеат прегостопримливи луѓе. Значи, ние како народ сме ептен гостопримлив народ, а и секој кој што би дошол кај нас, значи, кажува дека ние сме одлична земја за живеење. Кога сите би се сплотиле и би си подале рака еден кон еден, значи, ние едноставно би си дале поддршка на самите себе си, би биле идеална земја за живеење. Успехот за мене претставува мало парче среќа кога ќе видам дека моите блиски, пријатели, роднини, дека сите се живи и здрави. После тоа, значи, следува дека секој повик од секој онколошки пациент кога ќе ми се јави, дека оздравел, дека периката веќе не му е потребна, тоа за мене е најголем успех.